Вечерва и утревечер градот под Исарот по 39-ти пат ќе биде домакин на фестивалот на забавни мелодии и Макфест. Годинава со рекорден број пријавени песни. Организаторите на денешната пресконференција истакнаа дека и оваа година на сцената во Центарот за култура Ацо Шопов Штип ќе се представат над 20 изведувачи во двете фестивалски вечери. Само вечерва на сцената ќе се слушнат 14 нови композиции. А вечерва имаме 14 изведувачи, не се сите дебитанти, де од нив и настапиле на Макфест или на други фестивали, имаат нека кариера. Меѓутоа, сметаме дека не се доволно афирмирани, иако пред нив, веројатно, престои голема кариера. За реализација на Макфест се работи цела година, посочуваат организаторите. И сокревањето на фестивалското знаме и официјално почна овогодинешното 39-то издание. Можам да кажам дека сите подготовки се завршени, техничките, тонските проби течат во најдобар ред. Ова година знаете дека изведувачите ќе бидат придружувани во со оркестар во живо, така да дефинитивно публиката ќе може да ужива во овогодинешниот Макфест. Начинот на гласање ќе биде публика и ќе имаме стручно жири 50-50, на крај ќе се соберат бодовите од публиката и од жирито. Добрите пет ќе настапат во втората вечер во сабота. Вечерва во ревиалното шоу ќе настапат Адриана Таневска и Јоко Таневски, а водители на двете фестивалски вечери се Маријана Станојковска и Димитар Атанасовски.